Јас се викам Тумбовска Ленче. Инвалид сам 100%. Без очи. Иначе сам од Солун. Мојата мајка се вика Маргарита. Татко ми се вика Јордан. Имам сестри. И они се, едните се во Грција, едни се во Бугарија. Имам роднини и во Америка, во Њу Йорк. Само не ги знам точно дека и како. Друго да ви кажам. Кога мене ме фанаа Грците, 39-та, а иначе работам во организацијата од 37-та година, како курир. 39-та ме фанаа во школото. Само писмото што го носев не можеа да ми го пронајдат, оти јас го изедех. И они не можеа да ми го најдат. И ме земаа од школото и однесеа ме, затворија ме. Осудија ме прво да ме бесат. Оти бех малолетна, на 15 годинки немав. Тогај ме осудија на 105 години затвор. 3 години лежах во затвор. Тепаа ме, мачија ме. У Солун. Грците ме судија. Како политички. Зашто работев во организацијата на М. Таа е единствена Македонија. И пред да втори пат кој ме носија па да ме судат, поминаа ме покрај мајка ми, покрај куќата во Солун, Грците, едната рака врзана со синџир и ногата, другата рака врзана за друг, и мојата рака и неговата со синџир и однесеа не на суđење. Мојата мајка гледаше низ џамо, ама не смееше да одговори дума. И тога ме осудија на 105 години затвор. 41-та година Грците у затворот однесеа ме во една голема соба. Во неа имаше четири-пет души. Четири на сите четири ќошиња по еден и еден у средината. И фатија да ме питат на грчки. И они на грчки, јас на македонски. Македонка сам, не можам да бидам јас Гркина. И фатија да ме псуват на грчки. Земе тај, во средината бутни ме на тај, од тај на тај. Само како фудбал ме игра. И ми веле тај во средината: „Да знаеш, веле, ќе ти ги изваиме очите.“ Велам: „Што сакате правејте, и јас не знам ништо.“ Значи, и да ме заколат, и да ме отепат, јас организација не кажувам. Оти ако кажам, ќе го фатат тај, тај и организацијата ќе се открие. И тај во средината зема, извади нож и ми веле: „Очите ќе ти ги извадам, што сакаш прави.“ И земаа со нож, ми го извртеа левото око, со нож ми го извртеа. И јас сам паднала и сам се изгубила. Напокон кога се освестих, се најдех у килијата доле, само у килија. Нема друзи со нас у килија да седат. Секој засебна килија политички. Килијката ми беше метар и пол на метар и пол. На 24 сата ни даваа по 100 грама леб. И секој ден сабајле, ручок и вечер ќе утек. Прво ќе не тепат и напокон ќе ни дадат да јадеме, не ти си ни јаде. Напокон клучарот на затворот што беше. Пред да дојдат Германците, тоа биде. Клучарот што беше на затворот, он беше со нас соработник. И ние седевме, ама се знаевме сата политика каква е. И он не пушти, 10 души не пушти. Со една пушка, един пиштол и 10 куршума. Пушти не од затворот да бегаме. Бегаме, кријаме се по селата. Тука, таму, додека да сфатам веза со партизаните, со на Гоче и Керемичиев, со бригадата. Првата ударна егејска бригада. Цела Грција шетаме. Дури о, тука, како викат ова, Драма, о градо, ние тамо беме партизани, о Драма, надвор од Драма, тоа се оди од Драма за Неврокоп, тоа е Бугарија. Гоце Делчев, како вика сега тај град, не знам. Ние тамо беме се собрали и си чистехме оръжјето. И некој не предаде. А шпионите предадеа не и ние од тамо, од Драма до Ѓумурџина, тоа Дедијагач, пеш преку планината идеме на Дедијагач. Даже у селото Крива, Гоменчко, там одржаваме предавање. Говор. Не предадеа и ние бегаме и по нас го запалија селото. Грците. Одехме, борби водехме. Се тепаме. Грци, имаше и Грци партизани, ама беа против нас, Македонците. Не ќе да чуја за нас, Македонците, воопште. О бригадата имаше и Грци и ти тера, Грците ти тера да зборуваш грчко, не македонски. Излегов партизанка од Солуна града. Од Солуна града одихме по планини, по Балкани, ниту мили, ниту драги. Ние ќе одиме за Солуна. За Солуна града, тамо ќе развиеме знаме, знамето македонско. Ќе дојде ден, ние нема да оставиме така. Јас сакам лично да идам во Обединетите нации. Јас лично да му кажам на Мицотакис во очи пред сите: „Ти си тај шпионо, ти си тај што на мене Грците ми вадија очите со нож. Ама треба да знаеш, Македонци сме. Македонско име никој пат нема да се забрави. Треба да се знае. Македонци сме родени, Македонци ќе умреме. Дури крвта ни е македонска.“ Јас не можам, како дојде тука министерот, јас му речех: „Јас сум Македонка, мајка ми е Македонка, татко ми е Македонец. Дури крвта ми е македонска. Јас и мајне не сакам, ама македонското име не го давам.“